Денеска по трети пат на правниот факултет во Штип се одржува традиционалниот надпревар, симулирано судење на петте правни факултети во Република Македонија. Значи правниот факултет Штип е домакин на овој надпревар за симулирано судење, вклучувајќи и колегите кои што доаѓаат од правниот факултет во Скопје, државниот правен факултет во Тетово, факултетот на Југоисточна Европа или познатиот Штулов универзитет и факултетот правниот факултет од Битола. Значи, пет правни факултети кои што се надпреваруваат на симулирано судење, станува збор за вистински судски случај кои што се избрни, односно земени од на Основниот суд Скопје 1, оделот за организиран криминал. Студентите преку ваквите симулации во цела година имаат можност да ги покажат своите ораторски способности, односно говорни вештини, а исто така, она што е многу важно за овој проект, тоа е и целта на проектот и очекуваните резултати, се стекнување на практични вештини во делот на примената на Законот за кривична постапка, преку подготовката на главната расправа, меѓутоа превземањето на сите дејсија во текот на главната расправа, особено знањата и вештините кои што студентите ги стекнуваат во делот на директното и вкрстеното испитување, на крајот донесувањето на одлуката, односно на пресудата и она што е многу важно исто така и оценувањето на студентите во делот на пишувањето на поднесоците. Значи, се на се имаме една целина која што треба да даде одговор како и на кој начин студентите преку стекнувањето, односно посетувањето на наставата, ги совладале сите овие содржини. Сметам дека на овој начин, ова е еден одличен модул, односно форма преку која што идните суди и јавни обвинители во Република Македонија, би рекол, ќе стекнат знаење и тоа ќе може да го практикува се со цел да воспостават еден извореден систем на владење на правото. Ние сметаме дека оваа форма треба да се запази и да се негуваат судиите, односно и јавните обвинители, се разбери и во останатите сфери во делот на правосудството, затоа што ова е еден најдобар начин на изборот на кадри кои што понатаму ќе можат да воспостават систем на владење на правото. Би сакал во оваа прилика да потенцирам дека во делот на оценувањето ќе биде правена страна професионални суди, тоа се почитуваните колеги кои што доаѓаат од апелациониот суд од Скопје, потоа од апелациониот суд од Штип и судија на основен суд овај од велесудијата Габриела Гајдова. Значи исто и како претходната година и оваа година учествуваме на Државниот надпревар по симулирано судење и во екипата сме 10 души. Значи оваа година петте предмети ни се станува збор за организиран криминал и корупција. И во нашиот предмет конкретно станува збор за трговија и пуштање на наркотични средства во промет. И оваа година исто како и претходната ќе се надеваме на добар успех, значи претходната година тоа го имавме, исто и ние и останатите екипи, имавме добра дружба со нашите колеги, повторно ќе задржиме на истото. Веќе сме и при крај со нашето образование и овие судења представуваат одлична можност за поставување на основата за понатамошниот развој на нас како идни правници во Република Македонија. Ние имаме предмет на кривичниот предмет, крадење на изборната кампања на Любе Бошковски. Ние сме на тим 12 луѓи. Па не беше тешко, треба се да заангажиравме да правиме тој предмет. Тоа тешко не беше.